влошување на временските услови се влошува и ситуацијата со мигрантската криза на словенечко-хрватската граница. Безбедносните сили кои се распоредени во близина на градот Добова се обидуваат да воспостават контрола врз бегалците и мигрантите. Словенечките власти распоредија и војници со цел да им помогнат на полицајците. Повеќе од 12.000 луѓе денеска влегле во Словенија. Бројката на мигранти кои се обидуваат преку Словенија да стигнат во западноевропските земји е зголемена, откако Унгарија ја затвори границата со Србија и Хрватска. Толпа луѓе се собра во киргистанскиот град Бишкек на погребот на полицаецот кој беше убиен за време на престрелката додека се одвиваше потрага по затвореник кој бил во бегство. Киргистанското Министерство за внатрешни работи го организираше погребот со сите почести, а притоа донираше и стан за семејството на починатиот 37-годишен полицаец. Затвореникот кој при бегството уби двајца цивили загина за време на престрелката со полицијата. Шиитски муслимани во северозападната пакистанска покраина Пешавар одржаа комеморација за маченикот имамот Хусеин, кој бил внук на пророкот Мухамед. Празникот Ашура се смета за ден на жалост, кога многу од шиитите извршуваат акти на самоказнување. Строги безбедносни мерки беа преземени со цел да се спречат потенцијалните напади од страна на шиитските муслимански екстремисти.